Би сакала да ја поздравам иницијативата за одржувањето на Националниот здравствен форум. Ваквите собири се од огромна важност со цел да се овозможи размена на ставови и идеи за здравствените реформи на политичко, институционално и експертско ниво. Здравствениот систем е столбот на секое општество. Инвестирањето во квалитетен јавен здравствен систем овозможува нашите граѓани да добиваат поддршка кога ќе им биде потребна, навремена дијагностика и третман на секое нарушување на нивното здравје. Македонскиот здравствен систем, како и многу јавни здравствени системи низ светот, се соочува со предизвици. Но она што е многу значајно е што ние, како експертска заедница, институциите и политичарите, треба да развиеме дискусија за предизвиците, отворено да зборуваме за проблемите со цел да изнаоѓаме заеднички решенија како до подобар здравствен систем што ќе им служи на нашите граѓани. Сметам дека инвестирањето во квалитетен здравствен систем на примарно ниво е сериозна поддршка на целокупниот здравствен систем, затоа што може да придонесе за навремено третирање на сите различни здравствени состојби. Мораме да продолжиме значително да вложуваме во здравјето на мајките, новороденчињата и малите деца. Постигнатиот напредок досега треба само да не мотивира да продолжиме со уште поголеми напори во иднина. Јавниот здравствен систем е јавно добро и потребно е да биде достапен за сите. Затоа и сметам дека ни е потребна универзална здравствена заштита со цел и најранливите од нашите сограѓани да имаат можност за здравствена нега. Како медицинско лице кое речиси три децении е дел од македонскиот здравствен систем, можам да кажам дека ние имаме одлични здравствени работници. Честопати тие се непознатите херои кои деноноќно се грижат за здравјето на нашите сограѓани. Со овозможување на соодветни услови за нивна работа, сигурна сум дека ќе успееме уште повеќе да се избориме за квалитетен јавен здравствен систем. Ви благодарам.